пошто се работи и за моќна компанија, па и некои други нели прокоментираа во тој дел дека климата инвестициска била ваква или таква, значи се прави штета на државата. Но и за таа компанија не е добро, бидејќи се затегнуваат односите со државата каде што тие се присутни. Така да, би рекол, е ситуација од која губат едните и другите. Добро, тука го завршуваме овој дел. Сега ме интересира последниот дел. Секогаш кога се решаваат големи кризи, кога се решаваат, без разлика дали е тоа New Deal во Америка, дали е тоа решавањето на стравотната економска криза што има германците пред Втора светска војна, без разлика кога како. Французите после Втора светска војна, италијаните и така натаму, секогаш се оди на јавни работи. Италијаните, значи, разурната земја под Мусолини, прво што градеа беа автострадите. Прочуената автострада Дел Сол е меѓу првите автостради во свет, не, оставаме Америка на страна, во Европа. Исто се однесуваше до Франција, за Германија, за Хитлер, што градеше денес, за Нью Дил американски, со пруги, коуст ту коуст и така натаму. Вие почнете да градите како влада, односно ние како држава, патишта. Особено овие регионални кои недостасуваат. И тука гледам, пак не ве фалат нешто. Не знам што е тоа се... Па тоа нешто не е, ќе било, не ќе било едно друго. Тето и ако отвори, не знам, премиерот, десетина, од овде ќе почне на... Оти има патни правци кои реално стојат градчињата се не развиени, што не може брзо да дојат до Скопје, брзо да се вратат. Сепак е ова центар, тука се министерства, болници и така натаму и така натаму. Знаеш како е, има една традиција кај нас, 15 години ништо нема се направи и никој никого не критикува. Ама кога ќе земеш нешто да правиш, ќе се најдат 10 експерти, вакви и такви, да ти кажат што не чини, што чини. И тоа е легитимно. Ќе изградиме ли многу патишта? Нас ни е битно да изградиме нешто, да остане нешто. Нека не критикуваат, нека кажат што сакаат. Ние ќе го направиме тоа за не само оваа генерација, и идните 5 генерации на синови и внуци, да можат да имаат подобри услови за живот, за работа, за се. Само да 21. век, од Струмица кој ќе изгледеш во правец на Штип, да има калдарма. Така е. Стварно е непристојно. Последните инвестиции биле во 80-тите години, од минатиот век. Значи, стварно... Тоа е таков центар, таков град, Струмица, ова добро. Да. Или да тераш преку Валандовско бар. Исто важи и за Свети Николе. Свети Николе од овде преку планинана. Мора да вртиш на Велес или да одиш на Куманова, е преку ова, преку Малино, тоа е едно село тамо сега што ќе се... Така, значи ние сме... И за многу други сега, да, ние сме географија разправа. Максимално сериозни со таа инвестицијска програма и таа ја објавивме како втор пакет на антикризни мерки. Значи, првиот беше со 10 мерки со, од делот на даноци, на придонеси и слично. Вториот пакет, рековме, излеговме со програма која што едно 5-6 месеци се подготвуваше со различни институции, значи, внатре, со програма од околу 8 милиарди евра инвестиции за период од 7-8 години. Ако ја земем и 2009-та, значи 8 години до 2016-та. Опозицијата во распаѓање се смее на тоа. Демек, ја видовме милиардата од Циле и се 8-те милиарди. Види, Миленко, Никола, нека се смеат. Наше е да правиме, да градиме, ќе се види до 2012-та, до следните избори, а и после тоа се надевам. Ке видат граѓаните што сме направили. Ако не направиме, нека не казнат. Ако направиме, нека не наградат. Но битно е, не е битно опозиција, позиција, битно е да се направи нешто. Демек, од кај се тие 8 милиарди, што сега? Но ние излеговме, значи ние вака. Прво ние кажавме, погледнете што прават другиве земјеве, другиве влади. Видете што прават Хрватска, Словенија, Србија. Бушат, сите излегуваат, да не зборам, и Обама излезе со слична програма за инвестиции во патишта, во пруги, така, така. Значи и таму последниот пат кога имало таква голема, значи на времето Рузвелт кога беше, да, со New Deal. New Deal, имало во 50-тите, 60-тите кога се направи оние големи меѓудржавни патишта интерстейт, е така. И сега е трет брано овој што го најави Обама. Да. Не може ако не преземеш нешто амбициозно, нема, така со јавни работи. Никогаш нема да се изгради ако на ситно размислуваш и ако ситно работиш. Значи, ние во тој пакет ја објасниме финансиската конструкција. И некој оне што сака реално да слуша, ќе слушнеше што предлагаме и дека е тоа горе-долу остварливо. Ние рековме, околу
2 милиарди евра од тие 8 ќе се обезбедат од буџетот за 8 години. Тоа значи по отприлика некои 200 и нешто милиони евра годишно. Сега оваа година во буџетот има 200 милиони, се извинувам. 200 милиони евра има во буџетот оваа година. Вставено за инфраструктура, за патишта. Еве ви кажав 120 милиони евра обезбедивме од Светска банка и од ЕБРД. Да, кажавме на почетот. Да, значи тоа е реалност дека може да се обезбедат тие пари. 2 милиарди. Так, рековме околу милиарда и пол две ќе бидат од кредити. И тука имате можност. Светска банка, ЕБРД, Европска инвестициона банка, KfW и други банки, значи сите кои што финансираат инфраструктура, има банки што главната дејност им е финансирање на инфраструктура. И остатокот од околу 4 до 5 милиарди рековме дека ќе бидат концесии. Да, денеска со наплата рамп. Концесија, што значи дека концесионер носите кој што ќе си наплаќа патарина, ќе го изгради патот, ќе си ги врати парите преку патарината и по извесно време, ќе ви го отстапи. Да. Денеска имавме значи презентација од страна на консултантската куќа што ја ангажиравме за да го направи концесискиот модел. Значи, ние работиме на ова сериозно. Ангажиравме позната француска компанија која што го изработи моделот и кај што денеска разговаравме кои патни правци ќе бидат офатени со концесија. И се договоривме од прилика 550 километри вкупно патишта низ Македонија да се дадат, да се дадат под концесија и да се изградат автопати практично. И да, тие не може се... да е регуларен пат. Такви ќе бидат, пример, Скопје, Миладиновци, Велес, Делчево, Велес, Штип, Делчево, на западнава страна ќе се направи кон Кичево и надолу поврзување на делот на кај Битола, значи преку овој патот што е Охрид, Кичево, Кичево Битола практично, Кичево Струга оној дел, во источниот дел ќе се направи Велес, ќе се направи Велес Битола. Аха. Значи комплет практично мрежа една цела низ Македонија и на источната и на западната и на јужната страна. Тоа кошта околу милиарда и 900. Значи само овие патишта коштаат околу милиарда и 900. Тие пари, значи ние разговаравме со консултантот, ги прашавме отворено, премиерот праша што сметате дали ќе има интерес од познати големи фирми. Консултантот рече сметаме дека ќе има најмалку неколку големи фирми што ќе се интересираат за ваква концесија. Концесијата предвидува значи да ги изградат тие патиштата. Да на почетокот ние обезбедиме субвенција во првите години неколку за да им се компензира делот што тие ќе ги вложат средствата, со нели тие треба еден дел собствени средства, еден дел ќе земат кредити. Нема да од патарините ништо нас да ни припаѓа, ќе ги добива концесионерот, но после 30-тина години или колку ќе биде периодот, тие патишта ќе останат, патиштата ќе се изградат за 5-6 години, мислам сега, на почеток. И ќе се експлоатираат 30-тина години и после тоа концесионерот ги отстапува на Република Македонија. Ако има интерес, значи ќе се направи тоа и веруваме дека на таков начин еден дел од патната мрежа ќе се изгради. А сите тие што ќе градат, ќе користат македонски работници. Македонски работници, багери, асфалт овде произведен, асфалт, машини чакал, наши, камиони бедрова, наши. Да, да. Значи тоа има други песок, каменоломи, ти реков, да, има други ефекти за развој на економијата и затоа ние го спомнавме и како дел од антикризните мерки, бидејќи во овие година две додека кризата трае, ќе помогне да се развие и економскиот градежништвото и други сектори. Значи, во тој дел ќе е корисно. Но долгорочно, повеќе беше работата, лидерите треба да имаат визија каде сакаат да ја видат земјата после 5 или 10 години. И добре, така ама, да ги носат политичките мерки. Опозицијата во распаѓање, вели, Никола е технократ, демек он, демек. Технократ е веројатно некој така. А сега ваму од друга мислам страна... Мислам дека ова покажува една долгорочна визија каде сака Груевски и неговиот тим да ја видат Република Македонија и што и треба на Република Македонија за да стигне до таму. Оти не е доволно да сонуваш, нели, каде сакаш, туку и да знаеш како да го направиш. Да стигнеш до таму. Значи, ние можеме, наместо тоа да речеме, добро, ај сега ќе зголемиме плати уште за